120 стипендии чекаат на ромите кои ќе се запишат или ќе го продолжат студирањето. РМУСП стипендијата за која што денес збориме изнесува 800 евра на годишно ниво, односно за цела академска година, со тоа што таа е основна базична сума. И на неа се додава, доколку студентот плаќа школарина, односно партиципација, се додава износот на школарината и партиципацијата на таа основна сума, односно износ. Оние кои пари од фондот веќе искористиле се категорични дека без нив не можеле да го продолжат школувањето. То се како апликант на ромската комеморативна организација имам земено стипендија во минатата 2014-2015 година и сметам дека тоа функционира совршено, бидејќи ги поклопува, односно ги покрива сите трошци кои што ни се потребни во текот на нашето студирање. Ова е една од мерките со кои треба да се зголеми бројот на роми со факултетски дипломи. Ние годишно даваме, доделуваме стипендии на 120 од прилика студенти роми, кои што се студенти на државните, приватните универзитети, факултети во Република Македонија. Поддржуваме студенти кои што студираат додипломски, постдипломски, докторски студии. Образованието на ромите е една од петте приоритетни области за решавање. Од околу 10.000 роми колку што ги има во источниот регион, од 200 се со завршен факултет. Околу 20 до 25% имаат оформено средно образование, додека останатите се без образование и стручна квалификација. Ова автоматски значи неможност за вработување, сиромаштија и живот во субстандардни услови.